Бранителот од Оризари Слободан Ангелов е во тешка психолошка состојба откако полицијата утврди дека лице ги злоупотребило неговите лични податоци и на негово име се подигнати пет брзи кредити. Ангелов денес контактираше со телевизија Стар и потврди дека воопшто не е добро и дека за тешката финансиска состојба решение нема. По измамата ја паднав во депресија. Дадоа ми такова две инекции, синоќ попладне на вчера удара и преска удара инекција на брза помош у Кочани. Од своја страна, тој смета дека полицијата измамникот веќе го знае, но дека сепак работата стои во место. Јас ќе си преземам приватна тужба. Сакам да ми се плати за стресовето, такова, нели, оштета, нели, такова, како се вика, нели, оштета. А тие што се измамиле, сакам у судот да се доверат и да се казнат како што треба. Од СВР Штип во случајов велат: Работиме интензивно и случајот е речиси јасен. Подетални информации ќе има, а во меѓувреме се изработуваат службените поднесоци. Велат од полицијата. Независно од полициската истрага, Ангелов веќе ангажирал адвокат преку кој ќе бара обештетување. Освен што на јавноста и е познат како бранител, Ангелов внимание привлече и со тоа како бранител незаслужено заборавен од државата, бидејќи не добива никаков надоместок.